Магистралниот пат А3 Кочани – Делчево – бугарска граница од изутринава е оспособен за сообраќај. Поради големите одрони на карпи на така наречената црна точка, кривина над зафатот на река Брегалница, од синоќа од 21 часот па се до 23 часот и 30 минути, сообраќајот се одвивал на една коловозна лента, ни изјави предпладнево Влатко Јордановски, раководител на секцијата на Македонија пат од Кочани. Наносите од карпи се отстранети од коловозната лента и од изутринава сообраќајот се одвива на двете коловозни ленти. Инаку, секцијата на Македонија пат од Кочани ноќеска интервенирала и на неколку осојничави места на магистралниот пат Кочани – Берово, кај селото Лак и Виничко, и тоа од 21-иот до 24-иот километар. Коловозот на осојничавите места бил посипан со сол и оспособен за сообраќај. Во текот на вчерашниот ден, според Јордановски, механизација со плуг и соларка интервенирала и на патниот правец Кочани – Пониква, каде што е исчистена коловозната лента од новите наноси на снег, а на остатокот од снег кој бил подмрзнат е интервенирано со фрлање на сол. Вчерашниот ден голем број кочанчани со своите семејства викендот го поминаа на Пониква, каде што времето беше идеално за престој. Новата снежна покривка достигна до